razkažeš što slušalo se slučaj včera? Pa vaka, имаше демонстранти што беа на Партизанска и во еден момент се страчаа жилките, почнаа да одат на Партизанска и во еден момент толпата што беше од студенти причитална што ја гледаше ситуацијата во живо, почна нервозно да влага внатре, затоа што се сплашивме дека да, јаат по нас. Жилките упаднаа во читална, внатре во читалната во училниците, почнаа да маваат со пендреци по клупите, по зидовите, почнаа да ги тегнат студентите, да се дира дали внатре има демонстранти, што правиме во читална во 11 часот и така натаму. Од кој едно дете мислам дека го легнаа на земја, дали го истепа, не знам, го повредија. Потоа од која се дира добри 15 минути, се среди ситуацијата, не изнесоа надвор, не праша дали има демонстранти, почнаа да ги влечат луѓето, машките што беа со ранци почнаа да ги претресуваат, дали имаат камења или некои реквизити за на протест. И од кога сето тоа се случи, се поставија тенкови, кучиња пред читалната и не ни даваат да излеземе надвор од читалната. Со тоа што изговорот им беше дека не треба се движиме по Партизанска заради тоа што е опасно за опасно по живот и не може да гарантира дека ништо нема да ни се случи. И после 15 минути од ситуацијата дојде еден од полицајците и почна да ни се дере на 70 луѓе во читална, што правиме ние, дали ние сме нормални, дека на негова добра волја не сме сите приведени во станица и дека сите можеме да добиеме кривични пријави за нарушување на јавен ред и мир. Заради тоа што сидиме во читална и учиме и изјави што правите вие во 11 во читална, кој учи во 11 во читална. И си замина, после тоа се повлече и уште добри сад време седеа специјалците пред читална, со кучиња, со тенкови, најверојатно да ја смират ситуацијата и после некој сат и пол се среди, више се пуштија луѓето, можеше да се движи да се излеземе сите од читална. Колку луѓе беа повредени? Вака повредени немаше од тоа што имаше само двајца или тројца што знам за еден со сигурност дека го истепа и го приведоа. Други машки што беа девојчиња, значи не допираа во ни еден момент, само што они викаа. А имаше повредени девојчиња од самото тоа што се буткаше толпата низ вратата да влеза, па имаше девојчиња што беа, не знам, разсечени, има, не знам, подливи и такви работи. Каква е сегашната ситуација? Како се чувствувате вие после ова? После ова сите сме исплашени, никој не можеше да си оди од читална заради тоа што им беше нели страв да се движат по улици. Предпоставувам дека више еве чисто јас мене ми е страв да седам вечер во читална зашто знам дека ќе има уште еден протест и дека може исто да се повтори како денеска, како вчера што се случи. И сите што беа вчера во читална беа видно изнервирани поради тоа што никој не може да упадне така и на таков начин да не травматизира во 12 на вечер. Сите сме во колоквиумски во испитни сесии и сме дојдени тука да учиме, а не никој да доаѓа и неовластено да упадне во државна институција каде што е отворена 24/7 за ние да учиме и никој да се однесува со нас кога ние сме терористи. А тичкото што на снимката на Facebook што излезе што се гледа дека го типаат. Не знаеме за него кој е, некој предпоставува дека е дечко што има учено во читална, само што дека му била среќата што последен влегол. Заради што на снимката се гледа дека последниот што влеза, тоа е дечкото во плаво, последен гудрија. Значи него го мавнаа прв. И јас единствено нешто што помтаме дека кога не изнесува сите надвор од училницата, дека дечкото лежеше на земја и дека после 10 минути го приведа. Само да се напомене дека ако сака да се види све што се случуваше вчера во читалната, има камери. И тоа, еве тука е камерата што гледа точно на близот на читалната и ќе се види убаво упадот, да не е дотичниот горе сменоводител, некам по име да го кажам, што рече дека изјави дека снимките нема шанси да бидат објавени. А исто така дечкото, тој во синото што е облечен, е фатен точно после вратата каде што нема ни една камера. И од сведоштва од деца викаат дека бил легнат од пет джандари со значи насилно, значи брутално легнат. Не беше не навлегуваме дали бил демонстрант, дали мавал, дали бил ученик, тоа не е начин. Ја не го оправдувам и да мавал по джандарите, не го оправдувам, ама тоа не е начин ти да покажеш кој си, што си, зашто си и која ти е твојата моќ. Пошто да. Нормално дека ја со мојава килажа да легне некој со воена опрема од 50 кила, нормално како имам модрици, па макар и да не ме мавне.
ама тоа не е начин мене да ме уапсат или да ме спроведат на информативен разговор. Да. Најиритантното нешто беше што целиот протест беше организиран против таа полициска бруталност. И они ни упаднаа во читална и после целото таа тортура што ни ја направија, жилките влегоа внатре и си ги пиеа водите и си собираа од внатре од читална води и сокчиња. И они си ги пиеа, си се истураа, си се поливаа и си ги джиткаа. Значи буквално ни доаѓа, дај ми вода, дај ми ова, дај ми она, наместо нормално да ги проба да ги стрелат работите. Значи они онаа полициска бруталност за која што сите ние излеговме да се да протестираме, они ја покажаа на дело каде што не знам, немам коментар за тоа. Ништо. Може името